Здраво на сите и добре дојдовте во мојот нов влог. Како е денес планот? Денес планот е јас да одам да купам некои работи што ми требаат за тоа што планирам да го правам, ќе видите. Да испазарам, да одам до Теди, ми треба една како картон за торта, да видам дали такво нешто можам да најдам. После тоа имам малце обврски дома. Цвеќината што ги внесов внатре за бурата и невремето, треба да ги извадам повторно надвор, да ги навадам. Времево е топ. Не знам дали би можела јас сама да искосам тревата или сепак ми треба помош од Филип, затоа што не знам каде точно да ја уклучам косачката. Па затоа сега првин излегувам да испазарам, а после тоа се гледаме. Се дојдов од пазарење, писма и тоа што имав извадив за да видам за тортата. Значи, купив кадаиф за Дубаи чоколадо, бисквити. Купив хопла, се надевам ме погодив. Шлаг крем. Постолје за торта. Happy birthday. Две честитки, едната е за роден ден, едната е за свадба, затоа што сме поканети на свадба. Купив две вакви за бомбици. Еден путер. Бели чоколади, црни чоколади, мелени лешници, пудинзи и прашак за печиво. Ова мислам дека е густин. Ако сум грешка, коригирајте ме. Шејкер брашно. Три табли на јајца. Млеко и една лименка сирење за кифлите. Тоа е тоа. Сега одам сето ова да го сместам и да си направам нешто да јадам. Првата кора е готова. Сега ќе ставам да се печи. Еве вака изгледа првата кора. Сега ја ставаме на печење. Оваа кора излезе како што треба, видете ја дебелината, но не знам сега како ќе излезе втората кора, затоа што малце пената не ми изгледа како што треба. Не знам, се плашам. Нема да верувате каков лапсус сум направила. Наместо блага хопла сум купила солена. Солена хопла. Еве ги како изгледаат корите. Еве како изгледа едниот фил. Двата филови ги ставив во фрижидер. Овој фил сѐ уште не е готов. Тука треба да ставам маргарин, а тој таму е готов. Во меѓувреме правиме ручек, макарони. И веќе ги месам кифлите. Тука кисни тестото за кифлите. И мислам дека многу брзо ќе искисни, затоа што е многу жешко времево. Денешната вечера, ручек, како би го рекле. Тука имам сѐ што ми треба за кифлите, фил, јајце за мачкање и откако ќе се испечат, путер. Исто така ќе му ставам и сусам. Миено е сѐ, сега можам ред да пијам едно кафе. Еве го кафенцето. Ве молам, занемарете тоа што сум цела валкана и флеки. Не знам колку се познава, еве видите. Оваа работа можам да кажам дека не е завршена, имам уште некои обврски, но морам првин седнам да чекам да скисни тестото, да ги завиткам кифлињата, да го изматам другиот фил од тортата со путер или маргарин, со путер јас го правам, и да ги оставам во фрижидер да се здрват. Можеби вечер покасно ќе ги филувам или пак ќе ги филувам утре, ќе видиме. Но морам да разгледам дали имам уште некои други обврски. Исто така уште благо, треба да правам благо, мислам слатки. Тоа некако не ми се почнува, не уживам. За месење и теста, такви работи сум супер, ама за благо искрено не. Моментално, затоа што е топло надвор, пијам ладно кафе. Ова кафе е Нескафе, мислам дека ви кажав во претходните влогови, со чоколадо и млеко од бадем. Прекрасно. Го препорачувам. Сега само што се извалкав. Моментално гледам една серија, турска, но со англиски превод, на YouTube ја има. Се вика Be My Sunshine. Така да сега ќе погледам малце додека го пијам кафенцето и после се враќам на влогот. Момент на вистината. Ова е супер, видете. Ова мое алатче ѕвони како ѕвонче од точак. Сега ставам фил, може по желба, сѐ што сакате, пример, доколку правите кифли, јас обично секогаш ставам вака сирење со една белка од јајце, додека жолчката ја чувам за премачкување. Секогаш овие краеви ги тргам вака напред, за кифлата да има малце повеќе слоеви. Не знам дали ме разбирате. Еве вака го тргам. И тоа е тоа. Еве да ги видите. Сега ќе ги покрием со една крпа и пак да стојат 20 минути. Две дози се готови. Еве ги кифлите се готови. Денес ни стигна еден пакет Зара. Порачавме парфеми. А тука имаме, тука може да ги видите повеќе. Tender Amber, Antique Brown. Ако ги кажав точно, овие се машки парфеми, се за Филип. Овие се женски, Gardenia и Orchid, овие се за мене. А ова искрено не знам шо е. Шо е ова, пријатело? Твој? Е? Твој? Да. И уште еден парфем за Филип. Ова не е фер. Три за него, два за мене. Како и да е. Двата се супер, само што мене ми е поубав Gardenia, но сепак и двата се топ. Цената на двата му е 19,95. Супер. Тортата е филувана. Сега иде во фрижидер и утре ја мачкаме со шлак. Тоа е тоа што се однесува до овој влог. Јас се надевам дека уживавте. Доколку ви се допадна, ставете лајк, сабскрајб и следете ме да го видите процесот на тортата. Чао!